Почитувани, над 150.000 жители на аеродроми Гази Баба се гушат и се трујат од пожарите во Вардариште. Ова е опасно секојдневие на скопјани, цели 4 години, резултат на ВМРО-ДПМНЕ и Даниела Арсовска. Додека Скопје тоне во отпад, чадот од депониите го труе градот. Орце Георгиевски не нуди решение, туку измама, а неговата партија, креатор на овој еколошки хаос, не презема ништо. Едноставно недозволиво. На овој екоцид мора веднаш да му се стави крај, а потоа да се обезбеди системско решение. Јас нудам реално и рационално решение, кое ќе го заштити Скопје и ќе стави крај на труењето во пет чекори. Прво, интервентна мерка, веднаш оградување и обезбедување на Вардариште со 24-часовна физичка контрола и пристап само за вработените од комунална хигиена, за да престане паленето на отпад. Тоа треба одма да се направи. Современ проект, изградба на нова претоварна станица по сите стандарди и санација на веќе контаминираната локација. Системското управување, целосен тек на отпадот, од собирање до финално депонирање во Дрисла, со задолжителна селекција како единствена разумна алтернатива. Четири, обнова на механизацијата, целосна замена на амортизираната и нефункционална механизација и собирање и транспорт на отпад. Пет, постојана контрола, надзор и мониторинг за обезбедување на највисоки стандарди. Ова е вистинското решение за Скопје. ВМРО-ДПМНЕ 4 години го остави градот да се дави во ѓубре, а денес гледаме како нивниот кандидат Георгиевски нуди уште една лажна надеж, парк на најзагадената и технички најкомплицираната локација во главниот град. Со тоа ветување, тој или свесно манипулира со граѓаните, или нема елементарно познавање што зборува. Вардариште не може да биде парк, од неколку јасни причини. Во тек е арбитражна постапка во Париз за проектот Скопски колектор, што минува токму низ Вардариште и пренамената е невозможна. Уште во 2017 година, со поддршка на Европската Унија, изработена е документација која предвидува претоварна станица, а не парк. И во моментот тече јавна набавка за целиот регионален систем за управување со отпад и секоја политичка интервенција е штетна, незаконска и опасна. Решението кое што го нудам е вистинско и системски одговор на проблемот со отпадот. Поаѓа од неопходноста на Скопје за претоварна станица за отпад и од еколошки нормативи и стандарди. Сѐ друго е само уште една голема лага од ДПМНЕ и Орце Георгиевски.